Наркоманијата и зависностите беа тема на денешната работилница во рамките на проектот Доверба и соработка на заедницата полицијата во областите населени со ромско население, проект поддржан од ОПСЕ. Денешната тема е наркоманијата и болестите од зависност, односно борбата на полицијата е на превентивен план или на репресивен план. На превентивен план, значи денеска ги запознаваме граѓаните околу штетноста од дрога и кои се мерките кои што можат да уследат доколку некое лице е како наркоман. Па со таа цел, подобро е да ја спречиме дрогата отколку да презема некои други мерки. Заедно со невладините организации ќе се потрудиме да ги запознаеме што подобро самите граѓани околу кој е таа дрогата, што е ризикот од дрога и што е штетноста општо на општеството. За ромското население како целна група овие работилници се од голема корист. Поред каде што сите граѓани од ромското население заедно со сите владини и невладини организации благодарејќи на сите јавни установи кои денес помогна да ги слушаме и да ги кажат нивните излагања и еднаш за секогаш да му кажеме стоп на сите негативни појави кои што можат да го загрозат човечкиот фактор во нашата населба Баир и особено горниот дел на населбата Баир. Значи таа е честа појава наркоманијата и проституцијата. Бидејќи кај ромската популација образованието е на нило, но со овие работилници се едуцираме како да спречиме, значи и наркоманијата и проституцијата. Ова е од голема корис и од голема значајност за нас како граѓани од ромското население. Своји излагања за другата има и Црвениот крст, Центарот за зависници и Оделенијето за превенција при СВР Битола. Ти им потенцираат дека како важна работа која треба да ја знаат е како да ги препознаат оние кои употребуваат дрога. Дали тоа ќе биде во семејството, соседството или на училиште? Значи, пооблекани се делат тие се посебни друштва, посебни другачиња, посебни приятелчиња и на различен начин се облекуваат за различен од најспорно, палко се облекуваат други, најспорно и така натаму. Тоа се делат, значи, посебна некоја пооблека. Понатаму, фризурата, често пати специфика има на фризурата. Понатаму, накид кој се носи. Понатаму, да речеме, често пати е еден обичен пример. Летен период, некој глава долу да пошува. Тоа пука горештина, како би се рекло, ние го гледаме тоа, клал, зашто клал? Клал би ке ишпицат целиот во раците и да го сопри онака што издупен во раците. Родителите особено треба да внимаваат на вакви знаци. Во алиштата, джепови, од вентијаги, панталони, честопати ќе најдете остатоци од некакви од тутун, од марихуана, фоли или шадени лажици. Секој пат тие да ви видат индици дека детето се употребува тоа. И сега, зошто ова го кажувам јас? Јас не сум стручњак по медицински науки. Меѓутоа, од контактите со доктори, колку побрзо утврдиме дека некој дете се дрогира, толку имаме поголема шанса да го извлечиме од таа работа. Значи, колку побрзо, и затоа овие симптоми ви кажувам како членови на вашите семејства, како членови по улица, кај се движите и на работа и така натаму, доколку се сигнализи, се види, треба да се сигнализира. Значи, треба родителите да вршат дискретни контроли во собите. Инспекторот Борлиовски објаснува дека освен физичкиот изглед, тие можат да се препознаат и по промената на телесниот изглед, слабеат за брзо време, им се губи апетитот, имаат проширени зеници, промена на расположение, почнуваат да лажат и исчезнуваат предмети.